Дозволете ми да одговорам и на прашање пристигнато до прес-центарот, а во врска со написите во лаверита, а во врска со вратениот аванс од Кина за набавка на вакцини. Почитувани, наместо за набавка на вакцини, мислеле на криминал. Ете, тоа е заклучокот. Точно се наведува во лаверита што е проблемот, зошто е вратен авансот за вакцини од Кина. За набавка на вакцините од Кина била избрана фантом фирма од Хонг Конг. Таа фирма била наведена и во писмата испратени од Венко Филипче. Затоа Кина го враќа авансот, затоа Македонија и денеска нема вакцини. Ова е уште еден голем меѓународен скандал, ова е уште едно меѓународно тонење на Македонија во криминал и висока корупција. Луѓе секојдневно умираат, тие избрале фантом фирма посредник за набавка на вакцини од Кина. Наместо на вакцини, се мисли на профит преку фантом фирми. Само еден збор го опишува сето ова, а тоа е нечовечност. Ви благодарам.